За разлика од предходните изборни циклуси, на овие три дена поредки има гласање, в среда на 15-ти од 7 до 21 часот, а некако до сега до 19. Ова со цел повеќе време за гласање, а помалку гужви пред гласачките места. ДИК ги повика и рокот заврши за оние кои се болни од COVID-19 и оние кои се во самоизолација, да се пријават за да можат в понеделник да гласаат. Во вторникот гласаат болните и немоќни лица, исто така веќе организирано се пријавија 9446 лица за гласање во вторникот, додека во понеделникот за лицата кои што се во заразени од COVID-19 или се во самоизолација или во карантин се пријавија 747 лица и ние исто така извршивме организација. Имаше мали проблеми околу барањето за иземање на здравствените работници и нивното откажување за учество во овој понеделнички ден за гласање, меѓутоа тој процес се организира и се надминуваат тие проблеми и сметам дека ќе се одвива како што треба, на како што е предвидено со нели нашиот раковник и уредбата со законска сила. Од Битола 20 лица заради COVID-19 и самоизолација се пријавиле. Имаше повики за оние кои вторните гласат, болните и изнемоштените лица. Бројот на лица од Битола кои се пријавиле 266. Го прашавме Дерковски дали таа бројка на државно ниво не е мала со оглед на тоа што преку 3.500 лица во моментов се водат како активни случаи на COVID. Бројката е мала, меѓутоа овој начин на гласање се организира со активна регистрација, значи зависи од волјата на самите граѓани. Предпоставувам веројатно е причина психозата, стравот и така натаму, до некаде и нашите традиционални балкански причини, тука страмот и така натаму, значи религиозните причини, меѓутоа тоа е тоа. Ние мора да се повинуваме на бројката која што е, се пријави, значи и за тие гласачи организираме гласање. Вторни гласаат и затворениците, притворените лица и раселените.